Значи, одлуката за неодење во Бања Лука не сум ја донел како Албанец, туку како европеец кој што верува во европската иднина на регионот. Стратегијата која што е донесена од Европската Унија предвидува перспектива на сите шест земји од регионот за членство во Европската Унија и еден од предусловите за да може овој регион да стане дел од Европската Унија, вели, е помирувањето. И еден од шесте носечки иницијативи на стратегијата е помирувањето. И било каква иницијатива во која што не се дава придонес кон помирувањето, кон регионалната соработка, туку напротив се исклучува една од државите, е спротивно на идејата на самата стратегија. Значи, и да не беше повикана и друга држава, и Србија да не беше повикана, јас немаше да учествувам на таа конференција. Бидејќи сметам дека не е во духот на стратегијата за регионална соработка и за регионално помирување. И сметам дека е таа одлука во рамки на интересите на државата. Ако дозволите само едно подпрашање. Доколку вие сте премиер во оваа влада и доколку вашиот вицепремиер, во случајов сте вие, нели, но доколку сте вие на позицијата на Заев, како ќе го санкциониравте вашиот вработен практично во извршната власт, кој што без да ве исконсултирал одлучил дека не треба да настапи во на оваа средба? Јас кажав дека мојата одлука е согласно интересите на државата, а интересите на државата се во рамки на стратегијата која што ја има објавено Европската Унија, а која се однесува на регионална соработка. Присуството би значело оштетување на интересите на државата.